родниот јазик е бисерен јердан од зборови, плодови сочни. Мислите тие ти ги редат во сликите јасни и точни. Тој е вруток, непресушен, вечен, низ бистри капки зборови течат. Жубори, калокоти, дзвони, се лее, кој јасна звезда секој збор грее. Тој ни е завет од дедовците, како таланикот на огништето. Чувај го, како црнка во очите, без јазик си никој и ништо. Ова се првите стихови што ги имам слушнат од големиот поет, раскажувач, романсиер, преведувач, патописец, видоар, одвор. Случајно, пребарувајќи на интернет, ме обзема благородниот сјај и питомата ведрина на овие стихови, па почнав да истражувам за него и неговата дејност. Подгорец е роден во 1934 година во село Колешино, Струмичко. Целиот свој живот бил директно или индиректно поврзан со деца. Неговите книжевни дела не се само обемни, туку тематски и морписки разновидни. Подгорец е поет кој што знае на едноставен и интересен начин да ни приближи на децата своите доживувања. За посветеността и љубовта со која работа зборува и фактот дека на 24 мај 1989 година во рамките на сајмот на Македонската книга во Скопје писателот Видоар Подгорец поставил рекорд во македонско читање поезија. Тој цели 7 часа рецитирал стихови од своите збирки поезија. Развиворче, горско кладенче, сребрена школка, лулката, весела азбука, улјада цветови, осолуна гросомуна, осолуна стосомуна, песни за туника и други. За неговите дела добивните на многу домашни национални надени, а преведуван и на 50 јазици. И кој знае уште колку ќе ги збогател нашите библиотеки, да него напуштил овој свет во 1997 година. Мене и на моите другарчини многу ми се допаѓа долгата песна приказна «Азбука на зима». Тука се зборува за лутата бела зима и за заготочната бура, полна со тинствени погледи што земјата не ги види за стојништа. Каде ловецот ја отвара својата бескрајна книга бела со чудни букви испишана цело. Тоа се букви на познатите поминаци на гора. Зиме, кога ловецот оди на лов, со старите чизми и со кожув нов. Гората пред него ја отвора молку, својата бескрајна книга била со чудни букви спишана цела. По неја ловецот весь ден скита и чита. Утрово од тука мину, два пати зави, три пати зину. Сне кај што стапна, ништо не лапна. Давам 9 ловци за 3 овци. Ловецот се стеснува, се ежи, се крчи, а брезата над него ситен бисер снежи. Потаму над изворот не замрзнат, чист, најде уште еден изнапшан лист. Риев желадино нема, кој пред мене бил и каде ги скрив? Ех, ако го ватам, скапо ќе го платам, ламња ќе го голпне. И дури да трепне левото око, десното чита врз снежната кора. Денес од тука изведа скоком, спокојство нема во цела гора, од брег за брег само снег, ни скора шета волчешка чета, мојата судба е црна.
на буквата стара ваков надпис стой. Молам за тишина, не разтурайте ги снищата мои. Додека надвор снежи, овдека некој лежи. По шумските закони таков е редот. Со сите букви напишано нешто и чудно, и смешно, но вешто. Кој ќе ја пронајде мојата скриница, полна со зимница, добива награда една шепа лешници и гореви два. Огласот го подпишувам лично јас. На крвот од нестариот дап, попрочите овец од тоба, од ред до ред. Село пчелино, пчелино веселино, додека опоминета дробу и камен, пукал лед, овде не големо се крка мед, додека низ планината лед, ка снежинки бели, ние нема дробот тоде. Подолу мравја нога црна, ракописно напишала. Мравино се озрна, од понеделник до сабота, овдека нема работа. Во недела јадеме, во петок пиеме, од четврток до вторник само спиеме. За циви карпи врз бело брашно, со канчи скребало орлището страшно. Ова е приказна за една птица, што нема веќе да запее, му заповедам на ветерот. Сите траги нека ги избрише, а снегот нека ги завее. И ловецот ги прелистува страниците, а страница е секоја долина, секоја порија, секоја голина, не една бука закована штица, а пак ракописно на секоја птица. Овде живее стариот бук, преко денот и слеп и глух. Неделно работам 7 дена, но само во ноќна смена. Со сите букви зајакот сив напишал еден единствен ред, предок и страшно крив. Вовче со кожувче здраво, појдов кон потокот право, горе е ова и не е раѓа зелка, затоа морам гори да делкам. Потаму до еден трап, некој го изгрицкал снегот како со зап. Да се презими не е ни најмалку тешко, во лисија да се свиеш и весь ден да спиеш. А покрај самиот дрварски пат, кај дебело соспиште се напластило, некое малечко гладно си нигерче, пишувајќи им писмо на децата, си го изтурило цело шише со црвено мастило.